Продолжуваме со форумите. После првиот форум кој што го имавме на Широк сокак, денес сме тука во Нова Битола, нова населба во овој дел на градот, населба кој што на еден начин си е град сам за себе. Тука имаме две училишта, тука имаме градинки, тука имаме зелени површини. И ние во наредниот период предвидуваме овој дел од населбата уште повеќе да го оплемениме. Во горниот дел на населбата ќе изградиме нов парк кој што ќе биде адекватно опремен, ќе бидат обезбедени велосипедски патеки по улицата Едвард Карделј, ќе биде обезбедено блоковско зеленило околу зградите и на еден начин би сакал да го напоменам уште еднаш проектот за млади, бидејќи во овој дел на населбата има многу млади брачни парови со деца, проектот да обезбедиме бесплатни парцели за млади брачни парови во Битолската касарна, кои што ќе бидат дадени без надоместок, тоест без плаќање на комунали и давачки, за да можат младите брачни парови да изградат куќи по поевтини цени.